Почитувани, се наоѓаме во индустријската зона Сачево, каде според ветувањата на градоначалникот во заминување Заев, во текот на 2011 година требаше да се отпичне со изградба на 16, 17 до 18 фабрики. На Груевски парцелите, тука ли се наводно? Не ли те срамота? Не ли те срамота? Вие сте от... Не ли е срамота? Што се занесувате на бил? Што се занесувате? Не, просто. Добро, ајде. На сила, ако мислите, тоа ти е сила правата некој работи. Добро. Ајде... Де, остави. Ајде, не се тука, ајде. Не, повикаме полиција са. Колку ве плакат за това, што го правите? Целото достоинство си го нарушувате, нема, не сте свестни. Прават се. Това обичен изјава, значи секој може да ви направи. А кој ти това е демократско право. Јас си имам вообще. Ну, добро, повели. Јас сум советник, како не знаете. Не си ми познат. Ами ви му уште тоа не познат. Сите ти имат 17.000 гласа за них. Ви само мислите, да може на вас кој возлате? Вие сте дојдени тук за парцели. Не, ние сме дојдени како политика за парцели, шо се лажи. Исто како на Груевски, на водни. А за водеите на водни, знаете не тук не нас. Само сте спешни, савате изгледат в лак. Това тук ме засегал, че съм исто граѓани на Струмици, повелеите. Па и ние сме граѓани на Струмици и плюс това имаме значи право демократско, како советници да застанеме тук и това шо го ветил, да го изпълне. Повлечи се, да не те повлечеме как што треба. Молим? Не се, не бай. Се надевам дека заканата аз не имам. Ви благодарам на новинарите, доколко биде обявано това. Да. Хвала ви. Мола.